со новиот план се уништува животната средина и квалитетот на живот на жителите во Карпуш. Со ново предвидените висококатници се попречува слободниот проток на воздухот, а квалитетот на живот на граѓаните осиромашува. Новопредвидените висококатници ќе го уништат и попречат слободниот тек на воздухот, а проблемот со паркинг местата само ќе го зголемат. Граѓаните со право се загрижени за себе и за своите деца.